Веќе 20-тина дена група археолози од Археолошкиот музеј на Македонија и Заводот Музеј Штип работат на археолошко-конзерваторски работи на местото каде е пронајдена ранохристијанска црква која се наоѓа на трасата преку која ќе поминува експресниот пат Штип – Кочани. Комплетно е откриена самата црква со влезна партија, еден влез на северната страна, многу убаво сочувана и релативно добро прилагодена за понатамошни конзерваторски работи. Целиот простор кој што ние го истражуваме е на површина од 25 на 25 метри квадратни и при истражувањата морам да напоменам дека објектот е средновековен, во поголемиот дел, значи, повисоките партии се средновековни, меѓутоа имаме индиции дека се работи за некоја постара градба во темелите, во основата, заради тоа што имаме голем дел од градежна керамика која што е од антички, односно рановизантиски период, и исто така скромниот прилог од нумизматички материјал исто така го потврдува овој податок. На локалитетот ќе се продолжи со работа и во следниот период. Освен црквата, на овој локалитет на трасата на експресниот пат се наоѓаат уште два локалитети, но поради оддалеченоста тие нема да подлежат на истите конзерваторски работи како овој. Освен локалитетот Манастирче, во непосредна близина е уште и локалитетот Бунарче, кој што исто така е потврден со доцна антички градежен материјал. Поради конзерваторските работи кои треба да ги извршат археолозите, а истите ќе потрајат подолг период, градежните активности за изградба на експресниот пат ќе се пролонгираат, а можно е да се пролонгира и крајниот рок за негова изградба.